Празничната сезона како синоним за нови почетоци, прослава, заеднички дружби, вкусна храна. Неретко за дополнување на празничното расположение се одликува и со употреба на пиротехнички средства, кои периодов пак се лесно достапни за граѓаните. Од запалени објекти, повреди, па се до вознемирување на животните, последиците од користењето пиротехника може да бидат фатални, па затоа надлежните со апел до граѓаните, а особено до родителите на малите деца, да не користат петарди и други запаливи средства, за да се избегнат несаканите ефекти и последици. Треба се пазат со петарди и таквите работи, што сварно ги гледам децава често во градов и во руралните општини што фрлаат таквите. А често имаме сега од тие некои си ракети или такви работи што има деца во раце, во контейнери ги фрлаат и често ни се случува. Вчера имавме еден случај таков, што во близина од тие контейнери имаше најмалце 10 коли и ако не интервениравме во време, тоа ќе бидеше катастрофа за тие 10 коли или згради што имаше околу нив. Ги замолувам родителите да се пазат со овие пирористички материи, да, експлозии, да се пазат, пошто може и по здравјето нивно. И сварно, тоа е многу лоша работа. Знаем дека треба да поминеме добро овие денови, празнични се, али немојте да им давате на децата такви материи експлозивни, пошто може и по нивното здравје да се случи нешто лошо. Се советува исто така во зимскиот период, додека трае грејната сезона, граѓаните да бидат особено внимателни и со грејните тела во домовите. Треба се пази кога излегувате од дома, да ги гасните сите грелици и такви работи што имате дома, пошто често ми се случува овие празници, последните празници што ги имавме, се случува и пожари во куќи. Во важност остануваат секако и советите за внимателно возење за време на новогодишната ноќ, а тоа подразбира да не се вози под дејство на алкохол, со цел избегнување на сообраќајните несреќи.